Јавниот сектор да работи 2 часа помалку, од 9 до 15, кога има најмногу дневна светлина и кога е најтопло во текот на денот. Ова е мерка за заштеда на електричната енергија што ја предлага Конфедерацијата на слободни синдикати. Како што соопшти денеска нивниот претседател Благоја Ралповски, енергијата што ќе се заштеди од јавните институции, потоа да им се даде како помош на бизнис секторот и јавно-комуналните претпријатија за да спречат поголеми ценовни шокови. Јавната администрација да почне од 9 часот, кога е најтопло времето во текот на грејната сезона и кога е најсветло надвор, до 15 часот, но секако за услуга на итните и неопходни работи на дневно ниво, за да се задржат дежурни тимови кои што ќе ги сервисираат потребите и на индустријата, и на администрацијата, но и на граѓаните. За овој предлог на синдикатот, граѓаните се со следново мислење. Шо има веза со струјата и работата, ја не знам. Тоа треба, абе, шо има? Треба да се работи администрацијата, треба да си работи. Народот си е на работа, доаѓа, треба на време да си вадат документација, што треба, а не оди ми, дојди ми, се народот го јаде стапо. Па би требало, не знам, стварно не знам. Би требало. Па точно, да, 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 треба. Со мерките за штедење кои владата ги препорача и на сила се од 1 септември, а администрацијата треба да обезбеди 15% заштеда, со што би се намалиле енергетските проблеми.